Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме колач со портокал. Да започнеме со состојките. За колачот ќе ви треба 175 грама шеќер, 175 грама путер, кора од 1 портокал, сок од 2 портокала, 4 јајца, 175 грама брашно и 2,5 лажички прашок за печиво. За филот ќе ви треба 280 грама омекнат путер, 500 грама шеќер во прав, 2 лажици млеко и 2 лажици сок од портокал. За подготовка на овој рецепт користиме 2 делимано округли тави. Започнете го правењето на колачот со матење на путерот и шеќерот со миксер. Потоа додадете ги и другите состојки. Јајцата, брашното, кората и сокот од портокал и убаво изматете ги. Намачкајте ги округлите силиконски калапи и подеднакво наполнете ги. Ставете ги во рерна загреана на температура од 150 степени 30 минути. Во меѓувреме направете го креместиот филот путер. Ова е извонредно богат фил карактеристичен за англиските колачи. Изматете ги омекнатиот путер, шеќерот во прав, млекото и сокот од портокал со висока брзина. Оставете го филот да одстои во фрижидер додека да бидете спремни за финалната подготовка на колачот. Извадете ги печените колачи од рерната и оставете ги потполно да се изладат, а потоа извадете ги од калапите. Време е за финалната подготовка на колачот. Почнете со еден од колачите и врз него нанесете обилна количина фил од путер со вкус на портокал. Намачкајте го целиот колач до рабовите. Ставете го вториот колач од озгора и повторете ја постапката со филот, но овој пат декорирајте го филот со вилушка за да добиете убава шара. За украсување користиме тенко исечкани парченца кора од портокал од озгора. Кога се работи за ваков колач, не ви треба големо парче. Едноставно земете вилушка и полека грицкајте од колачот со шолја чај или кафе, додека водите пријатен разговор со блиски пријатели. За овој рецепт, слободно можете да го замените портокалот со лимон и да добиете поинаков вкус на јужно овошје. И не заборавајте, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријатели, сподели!